Во текот на овој месец Министерството за внатрешни работи врши засилени акции со цел правично функционирање и почитување на мерките во сообраќајот. При посетата на портпаролот на МВР во Велес, Тони Ангеловски, беа напишани 70 казни за само еден час на територијата на градот Велес, а притоа засилените акциски контроли продолжија и во текот на целиот ден. Одговарајќи на новинарското прашање дали имале некои проблеми при пишувањето на казните, Ангеловски потенцираше дека немало, при што додаде дека граѓаните ги почитувале овие акции. Она што можам да кажам дека граѓаните ги поздравуваат овие акции на Министерството за внатрешни работи, граѓаните сакаат ред, граѓаните сакаат безбедни улици и патишта и ни даваат комплетна поддршка во санкционирање на прекршителите на прописите и правилата. Инаку, како што изјави портпаролот на МВР, акциските контроли продолжуваат и во текот на наредните денови, но под надзор на секторот за внатрешни работи Велес.